Dobro večer, pozdravite ovaj generacijna televizija Nova, televizijski portret, emisija koja što je uobičajeno svekoj vtornik, pravi portret na ličnosti koji što spored naše vidovanje zaslužuvaat da се најдат на програмата на телевизија Нова, заслужуваат да кажат дел од својот живот, да ги подсетат своите сограѓани, да направат преот од минатото кон сегашноста, да ги подсетат и младите на некоје изминато време. И задоволство ми е што заедно со дежурната екипа на телевизија Нова, денеска сме во домот на Танелов Ристо, кој што чинам може многу да каже, чинам дека може многу да зборува. За жал, нашата емисија треја 40 на минути, меѓутоа се надевам дека ќе успееме делот неговото богато минато да го изнесеме пред гледачите на телевизија Нова. Господин Танелов, добар ви ден и добро дојдовте во емисијата Телевизијски портрет. Добро вечер, фала што дојдовте во мој дом, радосен сам, затоа што секој човек кога ќе измине доста време во својот живот, мисле дека е све поминато, али со овие вака посети се сеќава дека може да се поврати поново кога почнал да работи, да делува во тој дел на својата работа. И затоа ме радува што се подсетуваме на некои моменти. Надворе типично есенско време, ниски температури, дождливо, на повисоките места е снег. Па би ме запрашал, кој е вашето омилено годишно време? Па како омилено време, сите се времења си имат своја убавина, него јас како време нај го поштувам пролет. Пролетта како време ги испреплетува сите мои желби, и топло, и свежо, и ладно, али температура која се поднесува, што може во тој дел на временски период да се има и рекреација, и спорт добар, и викенди, и така натака, и шетни. А додека овие друзи си имат па своја друго, само ово ми е, мислам, и најмилено пролет. Е, токму да започнеме со пролетта на вашиот живот, значи најраните години од вашиот живот, една куса лична карта, кога сте родени, каде сте родени, каде ви помина детството? Па детството, јас сум роден во Гевгелија, 9 мај 39-та. Иначе како сирашто дете без татко, сум прво бил у Велес, у дом за сиротишчина, после во Тетово. Од тамо после се враќам негде на околу на 11 години во Гевгелија. И тука почнувам да учам све во таа класична гимназија, тој немаше основни школи во Гевгелија, имаше класична гимназија од први клас гимназија до осми клас гимназија. И јас тука учам негде до овај шести клас гимназија, кога заминув за Земон. Добро. Ето, не претрчаме така брзо преку тие периоди, затоа што секој период си носи своја тежина. Би сакал да се подсетите на тој првиот период кога сте биле по тоа домот. Како, кои се вашите сеќавања од тие од тоа време? Како ви беше да живеете во дом каде што биле сместени деца без родители? Па и денес ке гледам некои работи на телевизија, овие ето се доста се дават за помош на тие деца, дали станови, дали сиромашни без родители. Јас се сеќавам со тие деца, да сум го осетил тој на свој терен. Таму се запознава што е една чиста душа на деца кои немаат свој родител, кои да им пружат таа љубов, татко, мајка, комши, роднини и така натака, да се уклопуваш во тоа игра. Али дете си не ко сега да е нормално би рекол нека празнина би осетел. И тој го осетив, али тој ги таа полна, ми се полнеше душата со таа група на 100-120 кој колку деме собрани од читава Југославија, не само од овде имаше по сите националности. Дали може ли сега се среќавате или се контактирате со дел од тие штитеници? Па ја мислам не се имаме се изгубено и не се препознаваме дори. Многу години помина, тоа беше ако од 46-та негде до 52-ра, тука негде 51-ра.
имаше доста години, да, а тој ја секој си на своја страна има си замене тој така, али имавме доста помош од министерството, тој ни дава, ме школува, и затоа викаме, ако не биле тие домови, може кој знае ја далеки сум бил тој што сум сега, нали. Така. Што се школувавте тогаш? Па тој гимназија јас оти, затоа што се учеше, уште јас бев мал кога отидов во дома, тоа беше 6 годишно дете, бев. И 6 годишно до негде 10-11 години јас сум бил во домови. Кога на 11-12 години се вратим во Гевгеле, кај својата мајка која имаш, имат ме две сестри кои беа тука, а јас и брат ме дома. Се вратихме тука и тука почнах после гимназија да учам, за да после кога завршувам, па да одам малку и на средно образование, да одам во Земун, да завршам средна железничка завршена школа. Значи, во гимназија во Гевгелија завршивте или? Гимназија завршив до 6-ти клас гимназија. Тој гимназија беше типична гимназија, не беше основни школи, тој имаше од први клас до 8-ми клас. И тука си цел, таа младе на беме собрани. Е, се знае нашата гимназија каде сега ото Мото Сојус, таа беше класична гимназија, а тамо негде около 51-52 година почнеме да градиме сега реонираната тамо што имаме отпад, таа бивша Владо Кададжиев основна школа, таа лично ние изградиме ученици. Ученици? Со работна снага, со... Колку време работевте на таа? Па, едно 2-3 години на таа зграда, сите носевме кој малтер, кој тули, кој така, и ја изградевме и влеговме, дури не беше измачкана, али со ново нешто, тоа беше радост на гимназијата и тој дури, мислам дека и немаше 7-8 клас денешна 3-4 година, но после се формира со комплетна гимназија. И тука сите после тие работи, целиот тој живот тргна от таа гимназија, во однос на култура, на спорт, на манифестација што се дешава, се во тоа младина, таа школа. На кој ликови од тој период се сеќавате денеска? Па види, јас мислам, ако земе као професори, и ги имавше тоги Фирчо Зафиров, уметник имаше Фирчо Зафиров, географија ми предаваше професор, Делјо Карплашун беше професор по математика, тоа се починати сега, Роснов Ристо професор, Илимов Ристо директор ми беше, а ово што сега веќе дискутираме ми беше као наставник и класе ми беше Николов Илија, наставник по физичко, па он ме дури ме изгради, ме догради као личност да бидам. А дали беше тој омилен предмет или имавте некој друг омилен предмет? Па јас сите предмети ги сакав, тоа ми беше што изгледа домско, оно, формирано, жива личност да бидеме спортисти створени од природа. А да иначе, се борите. Да се бориш, да трчиш, да скокаш, да играш. Така створивме ние и во домовите, тоа го усетивме и го приметме, ама мене беше најумелено биологијата, анатомијата, физиологијата, така да си маштав да бидам доктор, да одам на таа медицина. Ама сасвим дома после се скремна другите. И каде беше тој преломниот период кога требаше на место доктор да станете? Е, па преломниот беше у 6-ти клас, кога јас седав со една дивочана од Богданци и Главчев, он стана санитарни инспектор тука. Санитарна заврши, се договаравме до име на медицина, ама е, во тоа време немахме пари, ние се мъщи, работахме на вагоните, нешто, товаравме грози, зима, кромпири, вамо, домати и некој динар да заработеме. И в тоа време дојде една група, знаеш, ајд, додеме в железничка школа, дават униформи, дават ово, оно, без пари, и јас, али ние, мојата фамилија скори по татко, сум железничка школа, железничари, и јас, ајде, тргнав, и дека у Земун, ајде у Земун, и така да ни дада униформи, ни плакеа како и со пензијско ни признаја и плати, и јас така завршив тие 2 години железничка школа и после као отпор на воза работен бе. А додека бевте во Гевгелија како младинец, не кажавте дека работевте на истоварање, утоварање, заработувавте пари, каде го поминувавте слободното време тоа? Видите, во Гевгелија сега е доста изградено. Сега и да се каже нешто, може ги се посетат по старите генерации, новите не би се посетили. Имаше доста полјани отворени, игравме фудбал, се делевме мали, тој мали постоја, да речеме Сташон мала, ова беше многу јака мала. Сега скоро чув дека ќе иде нека експеро група и мала нека своја пропаганда, ама ние први ги тепавме ние и беме најдобра екипа во тој мал фудбал, Сташон се вика. Колку мала имало тогаш? Па имаше многу, али највака познати беа Карјанова, таа беше горна, таа мала.
беше сташон мала, ова тоа е сташон грчки, дали станица. После беше она тука кај канал баш нова, та се више овај како се викаше се не ми текнува, але успот може ми текне. Имаше мали грчка мала, бугарска мала, секако во тоа време нормално се мешаа тоа. Але и најопасна мала беше тука кај канал 12. Тие беа во тоа време како се викаше дери мала и така нешто, ама таму најше во тоа време имаше што опасно. По луѓето, по мангуплукот, во се бега многу бега за Грција. Па преко граница тоа беше со граница со оние жици, со канти, па мртви стражи и успева да избегат. Па ги враќа полиција, па та не вика на железничка станица како ги тепат, гледајте кои бегат. Па цел народ се збиравме, така имаше доста тоа да. А имавте на тренирување ги малата, да кажем, или по фудбал или по спортот или по дружењето или по тепањето може би, не? Епа тука израстаме најше, работа тие прачки, камења, и прво ќе изиграме, и сега ако изгубат, па ќе земат, ќе се тепаме, боксе и моксе, али најше на футбол играме, тој немаше опрема, дури се облечувавме чарапе волени, па се правевме дека најдолго облечени сме, па ќе испадиме на терен, и тоа на два гола со камени, забележи, играме со крпени топки, тој крпени ќе направиме, после кога се еде со гумена, мислехме кој наше се гумна топка, заигравме и така се рода раја таленти големи. Али таленти имаше и пред нас, да речеме, кога ние се дивавме на една генерација, на Барзилов, Доне, на Гркот, Арджанов имаше, голман беше, Паце, Калинови бракета, па имаше Семинаков, Цетрахал, да воли го поминиш, Толе, па като што знам, и Софијанов имаше еден од Ром, тој беше најдобро крило на села Македонија. За мене да стане. Добро си, тоа е тоа чудо. И така да се занесовме и по тоа ние одевме и ние да бидеме така. Вашата генерација излегла ли подоцна? Епа, нашата генерација после беше таа наследна, која бебе. Само што некој од нашата тоа генерација, пошто гимназија се формира, почнахме кој кошарката, кој ракмен не беше познат уште. Почнеме кошарка да играме. Тој беше турнирски кошарка, се играше, одевме во стално во Кумано се играеше и така не ние веме таа една генерација створена само за кошар. Тоа е тука може да спомнам речеме Толе Перо, кој е беше амбасадор. Тодо Фристо, Нејко Фристо, после Бутров Јован, па Зоран Зафиров, па и после мислам, овака тие генерации беа, па имаше и меѓу други, ама тие помалку играја, але овие беа носечи на гимназијата и на турнирите. Дали ми го спомнав Гино Наков Гино, он беше, и после таа генерација, како игравме, кога се формира ракометот, ми сите влегохме во ракометот. И тука игравме со гимназија, со учителска школа во Скопје, тој беше таа меѓу најјаката, така да се формираше и почнавме да го формираме. Имавте ли гимназијски клуб? Па тој се викаше прво гимназијалец и онда кога се формира Партизан, кој после стана и историски за Гевгели и за Македонија, тоа 52 година го формираме као име, и тој се формира една добра екипа, од кошаркари сите поминаме го овај ракометари и тука почнуваме ние успеси. Тука станаа тие добрите екипи што беа тој Тиквеш, ние Графичар Борас. Има еден дури за енциклопедија резултат се играеше тој на тврд терен, на црна жгура, се играеше на трева. Па имавме со Борас од војни тим беше од Скопје играме 4-4. Али правило имаше што не смееш да водиш топката тој. Само три корака и ако дојш сега на 15 метри в гол, да нема никој, не дадеш пуцеш пика пата. И така, и после кога измислава таа кошарка, беме оти кошаркари, тепа. А кој ви ги кажа тие правила за играње? Ма правилото ни ги носеше самото гимназија, самиот наставник кој ни предаваше. Речеме Николо Филија, он не спремаше нас као екипа и после формира една мала лига од
kvalitetni tim je Beatog, Rabotnički, Grafičar, Borec, Skopje, Tikveš od Kavadarci, Nije, beše ekipa Rabotnik od Bitola, Struga, Ohrid, ti je bio glavne te ekipe, a sad gledam, ima drugi, ali ti je bio noseći timovi na Makedoniji. Sad se vratim na školovanje toga vo Zemun, da. Na to školovanje na Sobrakajnoto učilište. Od koja godina do koja godina bivte? Pa ja sam od 56. do 59. bev tamo diplomirao 59. za opremno vozilo, ti je bio prvi generacija koji puška na nivo na Jugoslavija, site beja to je u cijelo, od Slovenija, Bosna, Srbija, to, site tuga se berat meni oko 150-200 i ti je bio prvi se računa najškolan kadar, to nemaš kadar, to je samo priučeni ekskursisti i nije učeš me ta, kako me računa, sa fakultetsko obrazovanje skoro, ta sedma. I tamo otidov me prvo ne odnesla na lekarski pregled, pa da vidiš da si zdrav, prva kategorija, vtora kategorija, pa imaš mnogo prijavljene pred nas, tu bevme ja, Džišev, Risto, svega tu ima Gloria i neka prodavnica, beše Mile Kartezijev, pa beše pokojen Trajkov, imaše jedan i on, i tako da oni odpadna ili se odkaža sa ručari, ostanav samo ja si Džišev, i tako da ja se prodružim i završim fotbolna voza, dižurav tuka dve godine. Kako odiše to raspredovanje, kada ki rabotite, od kada završavate? Da li po želbe ili po naredba na nekoj? Po naredba na ŽTP, to je sviđa željenčko transportno prijatelje, na šefote i sviga najškolovani, najubovi, što vidite. Najubovi, mislim, estetski najubovi, ja možda mislim najubov, ali najubov estetski i koji zna jazici. Ali meni ne odiše jazik od ruski, to je učena ruski i francuski. A i go znaš srpske dobro i makedonske, što je inače pa jazike. Plus granični, vika, samo ni vika na skojke, vide na granica, evo ti ja držav. Kje fleze to i da vide, vika prvo vas bi vidova. Kak ste oblečeni, kak se ponašate, kako puškite voz, kako primite. Ako bide nekoj loši, automatske državata, kje kaže takva je. I zato vika tamo na raspored, tamo ti na ta granica, ti u tom mjestu, u tom mjestu, tako da ne rasporedova. И кај што немаше кадар. И каране, да. Без тоа желба твоја. И кај бевте распоредени вие? Па јас бев распореден во Гевгелија. Има всеки тука да ме распоредат. Да. И... Се може се случи на друго место? Можеше, да, после не да, распоредува, а тука и после не префрли, одма Велес, Скопје, од Деранжани, тие се и потешки станици за работа. И мене многу пати од тука, јас као домицил, ме фрля во Неготино, за мена, во Велес, во Георгиј Петро, во Ванче Прка, тука тие дело Штип, тука ме врта, само да учат од нас тие малку нешколовани, по нешколовани кадри. И сега како дојде тој премин од отправник до професор во гимназијата? Па јас тука нешто бев разочаран од бев многу млад. Многу младите ода на игранки, ламо, тамо, и јас разочаран, а дежураш 12-24, тежок, опасен саобраќај. Оти, а дигнеш слушалица, може да направиш готово, ако не ти текне број тој, број тој, или налог, или да пратиш по картфигонот, каде ти е водот, шо ти е водот, може да направиш саобраќај несреќа. Ти си главен, даваш налог, украшаване таму, што ќе направиш несреќа, крив си. И јас некој страх ме фати, не страх, него негова любопитност да се дошколувам. Имав некоја така, видам, као сиромашно дете со мајка ми, кој ке ме, дека ми, и јас ми текна да одам на Савршен на економски факултет. Со генерацијата на Франгов, Ристо, Давалиев, Јован, таа генерација, Поцев, што беа вака личност на Гевгелија, бе у иста генерација на економски факултет. Ам пусто за еден предмет, математика се замере со еден професор, нешто кажуваше на друг, вам таму и јас, а и напушти веќе на Сфудет, заминав за Савршо Фудет во Белград. Ке бев првиот савршен инженер во Гиргелија, во Македонија. Али таму немав три месеца, немав така да спијам, немав пари, по паркови, само ме као клоша да рачуна, ме зимува, само полиција ме испитува кој си, што си. Ама бев оти многу жив како темперамент, а ме знаја, од и спортист сум добар у женшка школа, јас бев многу добар, ако ме така прогласен, дури во мал футбол, најдобар во Белград. Дури тој Исус Шеки, Шекуларас, го надминав и имаш и Пралинчев, и играв мал футбол, дури вика чудо дете од каде се јави во женшка школа, и играв за студентска репрезентација на Југославија футбол, јас. Која е година тоа? Тоа е негде 60... па да кажем 61.
и ме сакаа да ме земат, оно, јас бев малку пасредно дека, јас и тука постоја големи личности, кај ќе видам јас со Шеки, со Прлинчевич, со, со Шошки, со Джајич, и така да и јас се повлекув таму, и, ама немав каде да живеам, и онда едно ми текна, еден мој пријател, Нови Сад беше, вика, дојде више физкултура има, вика. И отидов таму, дури декември ме примав, видеа сум талент, ректорат ли га пушти, го види го талент, ево, у сите работи си, да. И така ме запиши, и така заваше више, па после факултета го дошло. Значи, можеше се случи да сега ме памтиме како во таа генерација на Шушкич, на да, Чакуарац, да, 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 да во некој белградски клуб? Да, да, може да на, на, јас во ракометот и во футбол може да бие врхунец. Во ракомет ме бара, јас сум држав репестивец, за студентска репестација играв ракомет за Војводина. Пошто играв државна репрезентација фудбал за Југославија. И па после државна репрезентација фудбал па за Војводина. Значи играв и фудбал и ракомет. Ми идеа тие, ама секаде кај што повеќе те влечеше ракометот или фудбал? Па како успех поише во ракомет сум постигнал. Поише после. На кое место игравте? Играв леви халф, десен бек. Тука негде се врше в средината, бе много търкач. Търкач, пе тука ме сака много, после у кожно подойдов, така не, е долго, долго се търкач. Добро, завршивте во, Србија, во ова, па дойдовте тука, нели, и завршивте економски. И после? После дојдов тука во Гевгелија, мислам како отпрен на возе, кога дојдов тука поработив малку предодов на, факултет, предодов на факултет и тука јас играв резакоме за игравме ние во квалификација за прва лига, треба да влеземе, тука се појави Динамо Панчево, Динамо Загреб, Партизан Цетиње и ние. Ама ние сите ги тепавме и на крај изгубивме со на 0-0 и не на месе дека биле сме груби, не знам што, тој сној беше на државна репрезентација, а сака Динамо Панчево да го фрла, избега и не напиша после, вака беше во Гевгели, така беше, те тука беше турнир, и ја влезе Динамо Панчево. И ние ке плевевме таа лига, ама после тоа па плевевме втора лига. Игравме со Земун, ОРК Белград, со Неготино Крајина, со Ниш, мислам, со тие тимови игравме. И така да имавме многу јак тим, една генерација. Второлигашки. Второлигашки имав. Но не влеговте во прва? Па прва не влеговме со тој турнир. Требаше да влеземе и после не, после се сформира таа втора лига, не постоеше се сформира. Играше две години и се сформира и после се само прва и меѓу републички. И во меѓу републички се носам се тука, први, втори, трети, први, втори, меѓу работнички, графичар, мадор, се Гевгелија, Тиквеш. Тие беа најјаки екипи. Имавме добар состав, каде имавме и бомбардери, земи Стојков Аврам. Тоа е него фаќало, што каже се таков шутер не постоја. Тука имаше Тодов Христо, Крило Добро, Нејков, Пикер, Пиво, тоа е немогуче. Нејков Христо, после овде овој Зафиро Зоран, Бег Добар, доктор Стој, гинекологот Петров Стоја. Како ќе тркне на 100 метра, не можеш да го чепнеш, да би го брзира. Голмани беа Тодов Христо, Кулишев Никола. Мислам, новинари, новинари, Тодов па им некој Скопје, некој бизнесмене, али цител таа генерација. После имавме еден Антонов, Биширов Антон, кој е за Шведска. Тоа беше учител по физкултура тука. Страшен, тоа и беше многу добар тим. Значи, талент имало и порано и сега, меѓутоа, која е разликата, зошто е тогаш и сега, денеска малку и ракометот и фудбалот некако се на пониски гранки, да кажувате дека тогаш и на ниво на Југославија, гегелиските и ракометари и фудбалери биле некаде на варот. Види, овде... Зашто денеска не може гегелискиот спорт, да се ориентираме на гегелиската општина, да доди на некој повисоки ранки? Па јас стално, како секретар на Сојуз за физкултура, бев и, нали, бев и како професор у гимназија, после бев доста тренери на ракове, на фудбал, на одбојка, на што ти не бев. Од мене произлезава многу таленти. Јас работев со прва и таленти спроизведува. И само јас произведов таленти, а никој, и најшколован бев. Ако земеме не најшколован, са буквално да чува дека не постојало ни школа, јас кога дојдов овде на ниво од Велес, Кавадарци, бев едини школован, факултетски образован. Дури и магистрирав јас за тој мој предмет.
А другите беа со средно физкултурно или наставници. Наставници после завршија, али никој не се баваше со младите екипи. Јас кога бев тука, дојдов Совка, формирав и женска екипа, мислам, лига на осми школи, па младост го, од Болгарци го формирав, па млаз го формирав, па кожу по младок формирав, у Негорци, у Стојаково, сегде формирав таленти. Овие други не сакат да стварат, само и да некако да работе, да земе или да се прошверцуе во тој спорт. И јас само преко тоа кога дојдов, на тоа ниво, јас кога бев секретар на Сојуз за физичка култура, тоги ги дадов една, ако ги собраш сите тие таленти, мислам, кои беа и стручници, и рековме, ајде да тргнеме Гевгелија да го направиме квалитетен спорт. И тој и реков, Ганов Лигор, Гошо покојност, он за ракомет, затоа што јас бев ракомет, бев малко тренер, па му взема фиргеренците на едни што не знаат, го кладат на него. За кошака Атанасов Васил, сега е во негде таму отиде во странство, Шумски го вика, за кошак. За одбека Наков Александар, Качеја, за одбека. За женските Лјоко Васил, беше оти настанет, јас уж не бев во гимназија, бев во Совка, он Лјоко. Така да си распоредивме и тој спор си врвеше и си сек пат имаме договор. Систем на работа, систем на работа, кој што функционираше добро. И плански си работеме, што ви фале, како ќе додате мене малко, јас поише читав, поише програмите ги знае, па програмите ги дам, вака треба, то треба. И во школата се ствара генерација. Много работе, а и наставни се не знам што сега ништо не работа. Тој ги во таа школа, кер сме секој Гошо ствараше таленти. Вова тука ствараше Иво Гавриловски, во Доран ствараше па Гавриловски, Иво Граматиков, во Богданце и Вечлавче Узунов, така да стварак таленти, кај што тие таленти се размистувани за обштините. Али после тоа нешто чудно и као да мене, као вишек ме изедува и почна да ме шуткат и јас само рекол, после мене, чим ме нема, ќе видите некој годин тука спортот цел ке попадне. И као да ми се обистили истината, не работа треба, не човек, јас сум ја, него јас знам кај одам, стварам и таленти, ама и работа треба. Велат едината носи нови работи, меѓуто дали не сметате дека може би тој систем на работа од основните училишта, од средните училишта треба и повторно да се воведе професорите по физичко воспитување да работат со децата и да ги избираат талентите кои што подосна ќе може да играат и ракомет, и футбол, и кошарка, и одбојка. Па тоа е богатството на спортот. Сите ние, и јас го спроведев во моје време, пак да напоменам секретар на Сојуз физичка култура. Колку години бевте секретар на Сојуз? Па секретар бев едно 5-6 години. Да, така, 6 години, па после отидов во гимназија. Ама во тие години, ние се рековме, без тој потенцијал нема напредок. И работе, ама затоа што јас преко Сојуз за физичко финансискиот проблем беше преко нас. Па ние им дававме некои ситни, да речеме, да не кажеме многу пари, але ги наградувавме нашите наставници. И они беа стимулирани и емотивно врзани. И така они работат, але па некој динарче, знаеш како на наш наставникот, малко да ми се даде, тој е голем богатство. И така да работеа, али сега што изгледа никој не финансира, а сите работат. Не е вие нас, како така они сега може не работат много стручно. Програма се ја исполнуват, али не работат на оно квалитетно секција која треба да тргне од државата. Речеме, да има надпревари, меѓусе, министерството, да се финансира, да се знае која. Имаше много планови, ја бев едно време советник. Во тој дел на советничкиот дел ни кажува дека тоа мора се исполне, ќе биде. Дори ја ги лажев моите колеги да ќе биде, на крај бе ти ја излажев. Ни пари дадо ништо. Од каде после од Совка во професор во гимназијата? Зошто напуштивте Совка? Е, па, видеја, моите жела беше што дипломирав јас за професор по физичко, јас се могла да бидам. Тамо беше доста ангажирано политиката, се умешеа политичари, почнаа да ми делат, ваун ке одат парите, тамо ке одат парите. Јас бе многу прикосновен.
па требаше да изградиме спортски центар тука во Чаирите, беа ста сали, стадиони, дори со Црвен Звезда се поврзав и Партизан финансира околу 600 милиона динара да се тука се направи објект. На кое место? Тука негде на рампата дека. На рампата? Тука одма дека се вие Трансбалкан. Тука требаше да спортски центар. Цели спортски центар со стадион, со згради, со базени, со кајакарене, тоа имаше доста вода тука. И зошто пропадна тоа? И ми го зедова планот, дојдоа Любомора, зошто ја да јас, кој са Танелов ќе дојде, а тоа извршен совет, што са Танелов ќе дојде да не да биде голем човек, така го чув збор. И дојдоа ми го зедоа планирањето. А јас сум бев член на Совка на Македонија. И ми дадоа 300 неповратни милиони пари тогашни, за да изградиме и 600 обеа милиона од Звезда и ќе се изградеше. Ама тој и тие пари не ги искористија, отидоа во Кочани, там се изгради салата. И тука не знам, ни без сала, без ништо. Те после ова сала е градена со само допринос. Тај која што прокиснува, тоа што прокисна дожд. Е, таа ме разболе мене, јас и бев и налечен од тие дождови, колку маки сум видел, децата му таа вода тече, повикуваш, неткој не те сваќа. Па дојдо да работи си, дури се карав на ниво на ни тоа на доваеш и да се степаш со некој зашто физички вака се ја направиле. Ма никој не те ферма, така и остане до денести објектите. Како професор, строг, правичен? Па, мене ме рачуна од меѓу најстрогите професори. Ке, јас се сеќавам, секој во тоа време, сега беа може и по-културни деца таме, и сега се културни, само што гледам малко падна тој морал на наставница, може со ова наша транзиција. Али ќе дојде охотникот, пуше некој и професор Танелов, сите им в джебот ги става цигарет. Им го на джебот. Јас ќе имам добро, ово деца, ако пушите, извадите ги, немојте ви, така да... Али на настава, кај мене мораше да биде, ако се 35-35, болно, здраво, не признаја. Со тоа што не, да биде облечено, да седе до мене, али да не е надвор. А оцена беше 1 и 5. 1 ако не иде на настава, а 5 ако се труде и се носи опрема, и кај мене, а најстрог ме рачуна, и сите мои колеги, ако нешто има 5-6 души на часа мода, или ако нешто им нешто беше, кеже, ќе го пуштам кај Танелов да ја предаване, а не, Танелов, но, као ме рачуна, да, кој знаеш, што сум се. А фактиш, јас строго бев, кој сега денешното време ги бара навиките на движење, на вежбање, дори јас и мој тука има клуб Body Fitness, го пофрали во гимназија за да работат, за да може деца да сватат што е тоа физичка култура комплетна. Наставата ја спроведов во вид на тренинзија, не настава како што е физичко, наве топичка, играјте и рација. Како што правам сега? Не, фрли топка и ништо друго. Негово опрема, тренинго, се знае што е тактика, што е одбрана, што е напад, како да земеш топка, што да земеш. И онда му разговараш во време на здравствената контрола, што пример што е кифоза, што е лордоза, мислам од медицината, да не биде грба, да па вежбички да му дадеш. Значи, во целата таа мода што се студира, го променува во школа. Имаше ли тогаш таленти кои што... Па си таленти беа там. Гимназијата беше извор на таленти. Јас со мојата женска екипа бев 3 години прва на Олимпијски спортски игри и на гимназијада во Македонија. Поред, 80, да не се гнам на грешка, 86, 87, 88 и 9 дори. Поред 4 години јас сум првак на Македонија, не на општен гимназија. Дори беа се плаша, ќе додат, не знаеш како мене да ме победат, али многу јака ќе има и па женски. Тој и тие нигерации беа сестре Мицеви, па Ребестиви играе во репрезентација на Македонија. Мицеви, сестрите Мицева Тодорка и Кристина, Клеменович Гордана. Па имаше доста таленти други кои беа на врата да чукаат да бидат репрезентативки, али тоа е чудо беа. Не знаеш кој да ставиш, се и со играја. Тој беше Гевгелија, женски рак, ме слах и трек. И се не имаше... После втора лига бебе, втора лига, Светозарево, Ниш, се плаша од нас. Ама, ракомет си играеш. А после тоа стана и нека генерација пратев, јас сама... Имаше една генерација добри и меѓутоа и си пласна, со така, сега спласна и тоа. Сега сигурно спасна због средства, финансите средства. Ми кажавте дека сте биле во Минхен, на Олимпијадата. Да. Па, кој е повод? Па повод затоа што, ево тоги, у гимназија, кога рекове, дека доста работе со секциите,
и после имаше бев член на Сојуз за физичко на Македонија. И плев член на Сојуз на учичен спорт. И пошто најдобри резултати покажува во однос на се или од тој спорт гимназијски во тие 100 секции воде, тој и ракомет, машки, женски, атлетика, мислам доста тие популярни спорти, јас бев се негде на врхот. А и примав надпревари на ниво на гимназијалика нас се одржава. Јас бев главниот организатор. Во бањата ки сместевме 20-30 екипи, па ки поделиме по групи, па ки играт у сала една, па надвор, па тр, па бодовање. И така да јас многу учествувам во тој дел и бев прогласен дека добар педагог сум. И таму на тоа ниво ми изгласа како добар педагог и ме пуште као награда 10 дена у Мих. Да. Пошто ќе паметите таа Олимпијада, Минхен, имаше една лоша работа, меѓутоа и добра работа, ја паметите? Па среќа да се, не среќа, среќа да се најде, баш бев и во тој дел кога беше, мислам, успешно Олимпијада беше многу. Јас прв пат фрапиран бев во тие обавини, изграден нов град, нов ридо и ново. И во тоа време беше и тоа со таа несреќата што загина израелски спортисти. Јас баш и тоа ги се најдов, ама осетувме некој како изгина, зјавија на телевизија, беме шокантирани сите, затоа што отидохме така либерално, тоа ги беше отворени граници, каква е Европа, са што ја говор. Од тука до тамо никој не ме бараше ништо, и тамо ните да ме пита никој, мој шрц се у джебот, шеташ, не грани се нито питат, али тоа не шокантно, ги степа луѓето. Сега да прашам како поминуваат, прошетавме многу од Земун до Минхен, се се наќаме во Гебеле, како поминуваат пензионерските денови? Имате некој хоби, со што го исполнувате слободата на што го имате? Па видите, јас кога пензија отидов, заминав малку и за Грција да работам као тренер во прва лига жени во Науса, во Заферапки се виде екипата. После, са минатата година бев тука во Аштиполи, тоа е исто втора лига, па работа со три екипи. И сега ова годен друга, важно животот си го поминам, ето вие видовте дворно место, тука се околу базенот, околу дрвата, околу огенот, не, како секој пензионер, се снаоѓам, нешто прочитувам, вестници се занимавам и така, животот си оде. Сакам да работам, али нема ефективно сега да се работи. Ево, да речеме, поново да се појавам во спортот и многу пат сум сакал да ме повикат како шеф на сучен штаб негде. Ми знаат способността, ме познаат кој личност, али ни еден не е дошол да ме праша. А нигде не сум поставил цена, да речеме, од има цена, нали, ако ме дојеш кој мене, ја толку вредам. Јас и кога сум бил тренер, сум бил без цена. Се викам да работам, а ви ја колко ќе ми има да ќе ми дадете. Кажете дека читате, слушате ли музика? Па слушам музика, јас музиката, поготово народната, ја сакам многу. Сакам и забавна, сакам. Та операта малку, не ја разбирам, али тоа не е... Може да заспиеме кој... Ја сакам операта за тоа што јас бев и на последниот след бев одреден од Македонија, од македонска власт, следот кој се одржан 25. мај 86. година, беше последната распадење на Југославија, ние имавме ајде да спасеме Југославија, не чува под една таква контрола, а ја бе задужен главен за организатор на македонскиот дел, да го спремам целиот свет. Друго е на месец и пол дена припрема, па и не прогласија кој најдобри. И у први редови не кладо, и затоа што знаја позади ке доат сети на белградски, словенечки групи, од ке провокација ке прави. И македонците игра на први ред. Аплузи добивме, тоа чудо. И така да и таа, а усетим и таа Олимпијада, мислам не Олимпијада, него тој след, последен след. Со Титон на Титон, ај како тој, бехме Титови шојка, младенци. Ние сме Титови, Титови. Добро, ние бехме кај тебе, кај вас во твојот дом, во телевизијскиот портрет. Реков јас на почетокот, малко е време да ги спомниме сите работи, меѓутоа се обидовме, мислам дека успеавме, ќе го почувствуваат овие брачите, сите тие работи кои што поминале во вашиот живот да ги изнесеме лака на површина. Благодарам што бевте добри домакини, ви посакувам добро здравје и
во некој од најните прилики повторно да се видиме. Фала, повторно ќе се захвалам. Тоа е нормално, јас имам многу да кажам. Мотивот од ова, јас прво спомнав дека сум учесник како тренер, речеме во ако ме тоа дојка кошака, машки, женски, може да спомнав некои таленти мои кои се спомнате, кои сум ги ја од мене ги сум ги створил. Они може и тоа очекуват, може да кажат, да, иш и мене ме спомна. Ама, ето, тоа е тоа, не е темата, тоа темата е, например, као портрет, ево, да се покажам дека ние сме учествувале, камо и после нас... Сте оставиле трага. Страда, па да продолжат некои тие трага, се интеграција, да имат и тако. Благодарам на разговорот и пријатно. Хвала много.